Согласуваш ли со констатацијата, Амар, дека многу високи плати зимаат пратениците заради тоа што јавноста има впечаток дека не ги заслужуваат платите што ги земаат? Апсолутно е тоа нервозата кај луѓето. Собранието е служба за генерирање на јавен долг. Буквално тие луѓе таму се собрани и ништо не се решава и крајниот резултат е зголемен јавен долг. Тоа е целата филозофија на собранието и затоа мислам дека и собранието не само што, не знам, не носи океј закони. Еве, на пример, ќе го земам скандалот за онкологија. Имаше некоја анкетна расправа во собранието која зема некој замав и тука замре. Во нашиот политички систем собранието е генерално владата да му е субординирана. На пример, претседателот на Комисијата за политички систем, карикирам, е во политичкиот систем над министерот за политички систем. Ама затоа што нашето собрание едноставно не функционира како што треба да функционира, е целата оваа збрка. Затоа пратениците сакаат да бидат министри, затоа народот има перцепција за пратениците како што има.